Денеска во функција на активностите на владата, која што доаѓа поблиску до граѓаните, сме во Битола и утрово го започнуваме во Националниот парк Пелистер, во една прекрасна време и убавина. Сакам да нагласам дека во рамки на проектот за унапредување и подобрување на управувањето за заштитените подрачја, проект финансиран од Европската Унија, заеднички сработен со UNDP, Министерството за животна средина и просторно планирање. Денеска сме на активностите поврзани со изработка и проектирање и градба на пречистителната станица во подпелистерските села Магарево и Трново. Се наоѓаме во предпречистителна станица која што има и е изработена за 500 еквивалент жители во вредност од 9 милиони денари, она што е контрибуција од страна на наша страна и финансиерите, а општината секако со дополнителни финансиски средства ќе интервенира. Идејата е на проектот да ги собереме сите отпадни води во Националниот парк Пелистер. Тоа е клучно и ова е еден од најголемите проектни активности во рамки на целокупниот проект кој се одвива на целата територија на Република Северна Македонија, но најголемиот удел е овде во Националниот парк Пелистер. Покрај оваа пречистителна станица во тек е изработката и градбата на 80 километри патека, како за пешаци, така и за велосипеди, која што од Пелистер ќе не однесе до Брајчино. Потоа, горе се наоѓа кај инфотаблата и изработена ботаничката градина, во која што се зачувуваат оние најбитни карактеристики на биодиверзитетот овде на Пелистер, за да може да се привлечат ученици, туристи и со тоа да се влезе во еден концепт на екосистемски услуги, да може да Националниот парк живее од посетата, од туризмот и се разбира учениците да имаат дополнителен ефект во процесот на едукација. Покрај тоа, во рамки на проектот се заврши обуката на локалното население за начинот на собирање на шумски плодови, ќе бидат дефинирани квотите, колку, како ќе се собира и сето тоа ќе се брендира за да може да даде дополнителна вредност во рамки на проектот, пред се да има корист на локалното население. Се разбира, тоа не е се во рамки, реков, на најголемиот процент од проектот кој што се одвива во целата држава. Во рамки на проектот беа набавени возила и опрема за рано предупредување од пожари, набавена опрема за ноќно следење на животните кои што тука се наоѓаат и знаеме дека и на социјалните мрежи и во медиумите се појавува многу убави слики од ноќни сликања на животните кои што тука се наоѓаат, следење на нивното движење, но и заштита, разбира, од страна на ренџерската служба, заштита на несакани упади. Верувам дека во рамки на проектните активности ќе можеме и на управниот одбор на проектот да го донесеме и вториот дел од одлуката за втората фаза на пречистителна станица која што би доаѓала од водите кои што доаѓаат од кај Молика и на тој начин, реков, сите отпадни води во Националниот парк Пелистер би се третирале и ќе можеме сите да уживаме во природата. Нема подобра инвестиција во заштита од животната средина од пречистителни станици, од дефинирање на екосистемски услуги, заштита на природата, едукација, практично сите категории од граѓани се можат да имаат бенефити и верувам дека не само Националниот парк, туку сите граѓани ќе уживаат не само од Битола, туку цела држава ќе уживаат во убавините на Пелистер.